Да ви се јават на телефон, да ви пишат порака, да ви тропнат на врата и да ви кажат дека децата ви се у прашање, жената ви у прашање, дека ќе бидете ликвидирани, ако не дадете поддршка, или ако ги запалите камионите у прва и у втора смена. На 29 мај, претходно носам, нели, наредба дека мора да има ротирање согласно закон. Неколку наредби поврзани беа, нели, логично поврзани едно со друго, и сите беа во согласност со законот. Имаше реакција од страна на вработените во трета смена. Закани по мене, нели, суптилни закани. Директорке, нема да излезе на добро. Директорке, пазете што правете. Директорке, вие сте жена, имате деца. Внимавајте какви одлуки носите и до каде ќе одите со вашите одлуки. Тоа е преку мене директен атак врз граѓаните на градот Скопје. Затоа што ако не бидеме ние трета смена, како што сме биле сите овие 30 години, ние ќе направиме проблем.